Бркотница и пукање на автопатот кон Скопје. Возачи на автомобили Мерцедес и Ауди не запрале на знак на полициски службеници. Настанот се случил вчера во попладневните часови. Со голема брзина се упатиле кон Велес, но кај Штипска клучка повторно биле забележани од страна на полицијата. Кога возачот на Ауди ја забележал полицијата, со возилото тргнал кон сообраќајците. На едниот му ја прегазил ногата, пошто колегата ја репетирал автоматската пушка и дал наредба да ја запре. Возачот пак се обидел да го прегази и него, а полицаецот, враќајќи се назад, паднал и испукал три предупредувачки куршуми во воздух и еден проектил во тркалото на Аудито. Аудито со голема брзина се упатило кон Скопје. Кај село Мралино, Скопско, возилото било сопрено и двајцата скопјани на возраст од 31 и 33 години се приведени. Едниот од нив се здобил со две прострелни рани, заради што е пренесен во Скопскиот ургентен центар. Другиот е однесен на распит во полициска станица. Полицијата превзема мерки за целосно расветлување на случајот.